Откако владата вчера одлучи да го повлече од собраниска процедура предлог законот за рестриктивни мерки, останува неизвестно дали истиот текст со кој црните листи на САД и Обединетото кралство би станале дел од домашниот правен поредок, повторно ќе се врати во собрание. Официјалното образложение од владата е дека измените се повлечени само од административни причини, а на иста линија и МНР кој е предлагач на законот. Поради изборот на новата влада, предлог законот за измена и дополнување на законот за рестриктивни мерки, административно треба да се потврди уште еднаш на владината седница во вторник е ставот на МНР. Но дилемите каква ќе биде судбината на овој предлог подготвен од Бујар Османи се отворија откако Талат Џафери 4 дена пред да биде изгласан за технички премиер излезе со став дека е против овие измени, бидејќи според него биле спротивни на уставот. Искрено не сум за таква варијанта да се вметне како законско решение затоа што не може да биде дел од правниот систем. Тоа е слово на уставот и се знае како меѓународни акти стануваат дел од правниот систем. Тоа треба да е билатерален, мултилатерален договор врз принципи на меѓународно право и истиот треба да се ратификува од обострано или мултилатерално, па со тоа да стане дел од правниот поредок и не случајно уставот вика меѓународните договори со закон не може да се поништат. Од ВМРО-ДПМН се сомневаат дека позадината на одлуката да се повлече законот е обид на Џафери да ги спаси од санкции функционерите и бизнисмените од ДУИ и СДСМ кои се на црните листи. Што и објаснија од ДУИ на стратешките партнери за законот за црните листи. Дали можеби се смета дека ова не е европски закон? Зошто лажната европска коалиција на ДУИ и СДС се плаши? Тие треба да одговорат на овие прашања. Амбасадорката на САД Анджела Агелер во телевизиско интервју во контекст на предлог законот рече дека го поздравуваат секој напор, секој закон и секоја активност со која се бара отчетност кај луѓето. Мислам дека врз основа на она што го слушнав од луѓето ширум земјата и тие го поздравуваат ова. Како и да е, донесување на закон сам по себе нема да смени ништо. Мора да го спроведете тој закон. Откако ќе биде донесен, се надевам дека потоа ќе реагира судскиот сектор, дека обвинителите ќе го направат она што им е работа и ќе испитаат, дека и тие ќе најдат докази за злоупотреба, како што најдовме и ние. Агелер не ја исклучи можноста до крајот на изборниот процес да има нови имиња од државата на американската црна листа.